Донации во износ од повеќе стотици милиони евра се ветени за обновата на Нотр-Дам, откако страотната огнена стихија делумно ја уништи славната катедрала, една од најзначајните градби во историјата на Франција. Пожарот кој 15 часа по неговото избувнување е целосно изгаснат, ги уништи главната купола и дрвениот покрив на катедралата стара 850 години. Сепак, повеќето од 500 пожарникари кои без прекин во текот на ноќта се бореа против стихијата, успеа да ја спасат од уништување главната камена структура на Нотр-Дам, вклучувајќи ги и незините две кули. Со векови, Нотр-Дам е срцето на католицизмот во Франција, свет објект за аджилак за милиони луѓе од целиот свет и дом на многу религиозни реликти со непроценлива вредност. Фокусот на француската јавност денеска се повеќе се пренасочува кон тоа како катедралата ќе биде обновена. Претседателот Емануел Макрон на шокираната нација уште во текот на ноќта и додека огновите се уште гореа и вети дека катедралата ќе биде обновена. Alors je vous le dis très solennellement ce soir. Cette cathédrale nous la rebâtirons. Tous ensemble. Et c'est sans doute une part du destin français. Et le projet que nous aurons pour les années à venir. Mais je m'y engage. Dès demain, une souscription nationale sera lancée. Et bien au-delà de nos frontières. За обновата на Нотр-Дам веќе пристигнуваат ветувања за помош во износ од 300 милиони евра. Милиардерот Франсоа Анри Пино, председавач и извршен директор на групата Керинг, која е собственик на модните брендови Гучи и Ив Сен Лорен, вети дека ќе донира 100 милиони евра за реставрација на Нотр-Дам. Дополнителни 200 милиони евра за обновата вети и семејството на Бернар Арно, чија бизнес империја ги вклучува и Луи Витон и Сефора. Во име на Европската унија на французите директно им се обрати и председателот на Европскиот совет Доналд Туск. You will also rebuild your cathedral. From Strasbourg, the French capital of the European Union, I call on all the 28 member states to take part in this task. I know that France could do it alone, but at stake here is something more than just material help. The burning of the Notre Dame Cathedral has again made us aware that we are bound by something more important and more profound than treaties. Пожарот кој го шокираше целиот свет започна вчера околу 18 часот и 30 минути и многу бргу се прошири и до покривот на катедралата, уништувајќи ги прозорците и дрвениот интериер, пред да ја запати и сруши и главната купола. Пожарникарите потоа со часови се обидувале да го спречат турнувањето на камбаните, додека голем број парижани во текот на целата ноќ од блиските улици со страф ја следеле работата на пожарникарите и пееле религиозни химни. Речиси 9 часа откако избубна пожарот беше ставен под контрола. Пожарникарите и спасувачите успеале да спасат и повеќе значајни уметнички дела и религиозни предмети, вклучувајќи ја според верувањата и круната со трње која Исус ја носел пред да биде распнат. Les œuvres donc d'abord du trésor, les plus précieuses d'entre elles ont été dès hier soir mis en sécurité à l'hôtel de ville de Paris et je tiens à remercier les équipes de l'hôtel de ville de Paris, de la mairie de Paris, les équipes du ministère de la culture, les sapeurs-pompiers de Paris et bien sûr l'évêché qui se sont mobilisés, on fait un travail d'équipe remarquable. Pour sécuriser les biens les plus précieux, notamment la couronne d'épines et la tunique de Saint Louis, qui sont en sécurité à l'hôtel de ville. Ватикан со шок и огромна тага ги следеше настаните во главниот град на Франција, додека УНЕСКО соопшти дека ќе биде целосно на страната на Франција, во вид да го спаси непроценливото наследство на катедралата Нотр-Дам, која секоја година ја посетуваат речиси 13 милиони туристи, повеќе и од Ефеловата кула.